Ова е еден од најважните проекти за граѓаните, покрај вработувањето, на што многу работиме, за отворање на нови работни места, за привлекување на компании од странство, за охрабрување и помагање на домашните компании да отворат нови работни места. Доаѓањето до свој дом, до собствен дом е, може би, едно од двете најважни работи за секој човек, за секој граѓанин. А овој проект нуди, како што кажав ми во минатото, една неповторлива можност за младите до 35 години да дојдат до собствен дом, до собствена куќа или доколку имаат некоја мала куќа да може да ја надградат, зголемат и прошират. Во тој контекст, како што најавивме преку проектот Купи куќа за млади, младите до 35 години може да добијат 33.000 евра субвенции, неповратни средства од државата за изградба, купување, изградба или надградба на куќа преку искористување на еден од двата модела на субвенционирање, односно субвенција на месечна рата и субвенција на учество. Втората тема денеска покрај проектот Купи куќа за млади е темата поврзана со индустријски зони во општините. И всушност тоа е тема поврзана со втората, можеби најважна, или една од двете најважни работи, вработувањето. Како што заклучивме и во нашите минати средби, вработувањето е исклучително важна работа за секој, особено невработен човек, и предвидува дека прво мора да се создадени услови за такво нешто, а потоа да може да се очекува отворање на работни места во една општина. Еден од основните услови за да може да се привлечат инвеститори во одредена општина е да има индустријска зона, да има инфраструктура, да има подготвен терен во смисла на детален урбанистички план, на комунали, изградени улици, канализација, водовод и слично. Така што тоа е втората тема за која што денеска ќе разговараме. И двете теми се практично најважните теми за секој граѓанин на Република Македонија. Да има собствен дом и да има собствено вработување и тоа да му овозможи подобра иднина, да му овозможи можности во иднина, да добие можности во иднина со кои што ќе може да се надева на посреќе, на поквалитетен живот, на напредок и на формирање семејство кое што ќе има можности, ќе има шанси во животот. Да тргнеме со првиот проект, како што кажав, законот кој што го усвои владата минатата година дава можности за младите до 35 години, и тоа за оние кои што наполниле 35 до денот на наполнување на 36. Значи целата 35-та година до ден пред наполнување на 36-та година на еден од брачниот пар. Значи еден од брачниот пар треба да има 35 години. Другиот може да има и повеќе, но ако еден има, доволно е за да се исполнат условите, да може да аплицира за изградба на куќа, или купување, или надградба на собствената куќа. Преку, и како што кажав, има два модела на помош, или субвенционирање на ратите, или субвенционирање на учеството. Преку првиот модел, субвенција на месечната рата, државата во тек на 11 години отплаќа дел од ратата за кредит на куќа, и тоа првите 8 години 80% од ратата, тука влегува и главнина и камата, и следните 3 години, 9-та, 10-та и 11-та година, 50% од ратата и каматата. Пресметките покажуваат дека граѓаните кои ќе го искористат овој модел може да добија до 33.000 евра неповратни средства за купување, изградба или надградба на куќа, од причина што субвенцијата за кредит од 50.000 евра изнесува 33.000 евра. Значи, математички гледано, ако некој земе 50.000 евра кредит, му доаѓа дека субвенцијата ќе изнесува околу 33.000 евра. Или пак субвенцијата за кредит од 40.000 евра изнесува 28.000 евра, или пак субвенцијата за кредит од 30.000 евра изнесува 20.000 евра. Значи, две третини доаѓа од еден кредит кој што е 30.000 евра. За вториот модел, субвенција за учество, државата субвенционира 100% од учеството од кредит,
до 25% од земениот кредит. Закупување на куќа и средствата кои можат да се добијат преку овој модел се до 12.500 евра, од причина што субвенцијата за учество за кредит од 50.000 евра изнесува 12.500 евра, субвенцијата за учество за кредит од 40.000 евра изнесува 10.000 евра, а субвенцијата за учество на кредит од 30.000 евра, пресметките покажуваат дека изнесува 7.500 евра. Од информациите што досега ги прибравме, досега се доставени вкупно 18 апликации, од кои 16 се за изградба на нова куќа, а 2 се за доградба или надградба на куќа, од кои 17 се за моделот субвенција на ратата, а 1 е за моделот субвенција на учеството. Од овие 18 одобрени барања се субвенционирани кредити во вкупен износ од 609.000 евра, за кои вкупно одобрените субвенции за двата модела изнесуваат 382.351 евра. Гледано по општини, 4 барања се во општината Илинден, во општините Кисела Вода и Кочани има по 2 барања, а по едно барање има во општините Ѓорче Петров, Карпош, Сопиште, Свети Николе, Радовиш, Македонска Каменица, Кавадарци, Гевгелија, Прилеп и Струга. Таму има по, за сега по едно барање, вкупно 18. Покрај овие одобрени барања, во банките, во фаза на разгледување се околу 80 барања. Значи, овие барања веќе се одобрени, а во банките, во фаза на разгледување, има уште 80 поднесени барања, кои треба во наредниот период да се обработат, а паралелно со тоа, ние треба да продолжиме со работа на дефинирање на нови парцели за овој проект во општините, да работиме на процесот на изработка на урбанистичката документација, зашто владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ помагаме при изработка на детални урбанистички планови и нивно финансирање. Значи, владата помага на државата, државата помага во детални урбанистички планови и нивно финансирање, а ќе помага онака како што се најави и трошоците на општините за градба на водовод, канализација и пат.